Коалицијата Можеме, според податоците на Централниот изборен штаб во овој момент, во растечки тренд, води со два мандати. Трендот е растечки и ги добиваме и новите информации. После цели 18 години прогласуваме победа на парламентарните избори со сигурно водство. Во првата изборна единица, од еден со можност за зголемување на бројот на пратеници. Со изедначена битка и со сигурен 10-10 во третата изборна единица. И со водство во шестата изборна единица, со тоа што ги очекуваме дополнително резултатите кои што се обработуваат од ова шеста изборна единица. Имаме сигурна, убедлива победа од граѓаните денеска во Битола со над 1000 гласа, во Куманово со над 3500 гласа,